Откако протестите на тврдокорните беа ставени во мирување, нагло опадна интересот за тоа кој е поголем Македонец. Но затоа пак се отвори друга суштинска тема за развојот на Македонија, кој е поголем Албанец. Нашата колешка направи анализа на лидерите на најголемите албански политички партии. Еве што откри таа. Почитувани, за да добиеме точни податоци кој е најголем Албанец, ги поставивме албанските лидери на една платформа. Како што гледате на сликата, Ахмети и Касами се приближно исто големи Албанци, додека Зијадин Села е барем една глава поголем Албанец од нив. Сепак, кога ја користевме регионалната метода за утврдување на големина, излезе дека тројцата лидери на Албанците во Македонија се доста помали Албанци од Хашим Тачи и особено од Еди Рама, кој во светот најчесто се користи како единица мерка за албанство. Точните мерења покажаа дека Села е 0,86 Рами, додека Ахмети и Касами дури кога се качени на платформата едвај стасуваат до 0,75 Рами. Заклучок: албанските лидери од Македонија треба уште поголеми напори да вложат за зголемување на нивната големина, односно да пораснат веќе еднаш.